По завршената постапка за избор на фирма која треба да ги отстрани објектите на улицата Стево Теодосиевски, од овој викенд почнуваат градежните работи на терен. Со оглед што станува збор за тесно сообраќајно грло, а заради непречено одвивање на рушењето на објектите, од општина Кочани упатија писмено известување до граѓаните за изменетиот режим во сообраќајот. Во дописот стои дека на 14, 15 и 16 март, односно сабота, недела и понеделник, во периодот од 9 до 15 часот, по целата должина ќе биде затворена за сообраќај улицата Стево Теодосиевски, поранешна Ленинова. Станува збор за потегот од крстосницата кај двојниот мост во централното градско подрачје, па до крстосницата со улицата Димитар Влахов во Стришани, во вкупна должина од 420 метри. Затворањето е поради планираното рушење на старите градби заради проширување на улицата. Општинските служби ги известуваат сопствениците на дуќаните што се наоѓаат на оваа локација да го организираат дотурот на стока најдоцна до 9 часот наутро и по 15 часот попладне. За време на изведувањето на градежните работи, сообраќајот ќе биде пренасочен во неколку различни правци. Товарните возила ќе се движат кон Грдовци, а патничките по улицата Маршал Тито и лево по 22 октомври, што е еднонасочна улица и се спојува со Димитар Влахов. Во услови на изменет режим, автобусите и минибусите ќе се движат по улицата Маршал Тито до водостопанство Брегалница и лево по улицата Димитар Влахов кон Стришани и излезот на градот. Според стручните служби од општината, ќе бидат срушени сите објекти за кои експропријацијата е завршена. Градежните работи ќе ги изведува фирмата Калина од Оризари, што беше избрана по спроведената постапка за јавна набавка.